Значи, сакам да ви кажам, вложувајте во знаење, вложувајте во јазици, верувајте во себе и не давајте никој да ве обесхрабри. И не очекувајте дека некој ќе ве згрижи во институционален систем или во фирма. Мој совет, мој совет, барајте ја среќата сегде во општеството, но немојте да мислите дека ако се иселите од Македонија, дека бел ден ќе видите. Ако решите да одите на запад, одете, научете нешто, направете и вратете се тука, вложете во јадрото, вложете во матицата, вложете во Македонија, пошто тоа што сте станале, сте го добиле во Македонија. А на запад, кој да сте, вие до крајот на животот секогаш ќе бидете странец. Можеби дури вашите правнуци ќе бидат дел интегриран од тој систем. Најубавото место за живеење е Македонија. Ама ние се иструвме во душата, од онаа добрина и милост што имавме, станавме клети, себични, похлепни. И уште едно нешто, би ве советувал, ако сте паметни и да работите во овој град и да функционирате, а сте помлади од мене 15, 20 години, одете негде подалеку на периферијата, ако треба и во друг град, кренете куќа, купете земја. Не се пикајте во ќумезите и во станчињата овде на 5, на 10 минути. Вложете нешто свое, купете земја. Мој совет, мое мислење, јас во тој правец одам, што си мислам на себе, ви го мислам и вас. Најдобронамерно и од срце.